Продолжуваат активностите за уредување на тротоарските површини на повеќе локации во Штип. Павер елементи ќе се постават и на тротоарите на улицата Плачковички одреди, а како што истакна градоначалникот Иван Јорданов од Лице место, претходно ова било заборавено и никогаш не било уредено. Дециден е дека во наредните неколку денови ќе се постават павер елементи на неколку тротоари во повеќе населени места во Штип. Во рамки на програмата за уредување на градежно земјиште продолжуваат активностите на неколку локации во градот. Овде денес се работи на тротоарската површина на улицата Плачковички одреди во населба Сењак. Станува збор за површина која што никогаш досега не била уредена, станува збор за тротоарска површина која што ќе биде уредена со павер елементи. Како што напоменав, на неколку локации во градот, согласно програмата за уредување на градежно земјиште, се работи. Очекуваме во наредните денови овде да се постават павер елементите и да се продолжи тековно и на останати улици кои што се влезени во програмата, како што во минатото имаме напоменато, не само асфалтирање, туку третирањето на тротоарските површини. Оваа година историски најголем број на тротоари ќе бидат опфатени со поставување на павер елементи, затоа што некако во минатото ова било заборавено да се внимава на пешаците. Повеќе од 50 улици и повеќе од 30 тротоари се предвидени за уредување во програмата за оваа тековна година. По поставување на павер елементи ќе се постават и заштитни столпчиња со цел поголема заштита на пешаците. По завршувањето на сите тротоари кои што ќе бидат уредени, секако обврска на јавното претпријатие Стипион ќе биде поставување на заштитни столпчиња за да обезбедиме простор за минување на пешаците, односно она која што е и самата намена на тротоарите и тротоарските површини кои што ќе се уредуваат. Програмата за уредување на градежно земјиште содржи повеќе од 50 улици, повеќе од 30 тротоари кои што ќе се уредуваат. Очекуваме секако дека динамиката ќе зависи од тоа како ќе завршуваат јавните набавки и постапките за избор на најповолни понудувачи. Во секој случај, како ќе навлегува пролета и како ќе се подобруваат временските прилики, ќе се зголемува динамиката за работа на терен и за активности кои што ќе бидат поврзани со сите овие работи кои што се предвидени во програмата за уредување. За уредување на тротоарските површини на улицата Плачковички одреди во Штип, општината издвои нешто помалку од 700.000 динари буџетски пари.